2300 македонски граѓани кои во моментов се низ светот, а најмногу во европските држави, побарале да се вратат во земјата. За нив, како што информира утрово на прес-конференција министерот за надворешни работи Никола Димитров, владата ќе организира хуманитарни летови за да ги врати назад. Не задолжи нас како Министерство за надворешни работи во соработка со Министерството за транспорт и врски да ги организираме хуманитарни летови за да се ги донесеме граѓаните дома. Врз основа на законските прописи за јавното здравје и борба против заразни болести, владата одлучи сите граѓани што ќе дојдат во поголеми групи со хуманитарните летови, ќе бидат во задолжителен државен карантин во траење од минимум 15 дена. Димитров на денешниот прес упати повик до граѓаните кои се немаат пријавено во земјите каде се наоѓаат во нашите претставништва, тоа да го направат до утре до 18 часот, за да има прецизна евиденција и да се организираат овие летови. Во фокус ќе бидат земји кои имаат повеќе граѓани. Во договор со пријателска Црна Гора имавме еден обид да донесеме една група наши граѓани кои што беа во Истанбул и да ги качиме на хуманитарниот лет организиран од владата на Црна Гора. Штом ги информиравме сите поединечно преку Генералниот конзулат во Истанбул, штом ги информиравме граѓаните дека ќе бидат во задолжителен карантин, ниту еден не сакаше да ја искористи оваа можност. Министерот најави, во Црна Гора има 70 граѓани и тие со конвој ќе бидат префрлени во земјава во задолжителен двонеделен карантин на сметка на државата.